Потврдена е болеста африканска чума кај дива свиња од ловиште на ловното друштво Елен од Ново Село. Поради тоа, населените места во општините Ново Село, Босилово, Струмица и Василево влегуваат во ризичната зона за појава на африканска свинска чума. Со цел спречување на појавата и ширење на болеста кај домашните свини во одгледувалиштата на свини во реонот на овие општини, а и пошироко, се известуваат сите држатели на свини за сопствени и за комерцијални цели да ги спроведат следните мерки, велат од Агенцијата за храна и ветеринарство. Затворање на свињите во одгледувалиштата, кои треба да бидат заградени со цел да се спречи неконтролиран влез на други животни и лица. Свињите да не се изнесуваат на испаша. Оние кои се чуваат на отворено и на испаша, ќе се одземат и отстранат од одгледувалиштето на терен на одгледувачот и ќе се изречат санкции кон сопственикот. Да се спроведува редовно чистење, дезинфекција и дератизација на објектот каде се чуваат свињите. На влезот на одгледувалиштата и објектот каде се чуваат свињите да се постави дезинфекциона бариера. При секој влез во објектот, одгледувачот да користи заштитна облека за еднократна употреба или посебно одело само за таа намена и пред влез во објектот да се изврши дезинфекција на рацете и обувките. Во другите мерки кои ги предлага Агенцијата за храна и ветеринарство е забрана на влез на возила и опрема од други одгледувалишта, забрана на влез на лица кои не се вработени во одгледувалиштето, да не се хранат свињите со кујнски отпад, односно помии, и да се обезбеди нештетно отстранување на ѓубрето и отпадот од одгледувалиштето.